Од 1 јануари ќе почнат да функционираат три дежурни пунктови во Здравствениот дом Скопје, и тоа во поликлиниките Битпазар, Јане Сандански и во Ѓорче Петров, каде граѓаните најпрво ќе може да побараат здравствена помош за своите деца, наместо да одат во клиниката за детски болести или во детската болница Козле. Пунктовите ќе функционираат од понеделник до сабота од 19:30 до 7:30, а лабораториите ќе работат секој ден до 23 часот. Во недела пунктовите ќе работат 24 часа, а лабораториите ќе работат од 8 до 23:30. Министерот Филипче посочи дека во пунктовите ќе работат искусни лекари, дополнително тренирани во сферата на педијатријата, кои ќе можат во многу краток период, заради близината во однос на местото на живеење, да им дадат помош на децата на кои им е потребна. Лекарите ќе бидат и во постојана комуникација со дежурните на детската клиника и детската болница Козле и по потреба за потешки случаи и на оние на кои им е потребна болничка нега, ќе бидат препраќани во овие две институции. Директорот на Здравствениот дом Скопје рече дека почнале едукација на персоналот кој ќе работи во дежурните пунктови, за да можат поефикасно и постручно да се справат со проблемите од педијатриска природа. Во наредниот период се очекува не само да биде намален бројот на пациенти кон детската клиника, туку да се препознае овој сервис како вистински и да почнат овие услуги да ги користат многу почесто отколку услугите на клиниките.